ова издание, Северна Македонија и Албанија треба да добија датум за почеток на преговори, порача денес од Скопје австрискиот министер за надворешни работи. Сад се повлекуваат од Сирија пред нападот на Турција. Како тоа ќе се одрази врз борбата против исламската држава? Калифорнија, најзагадена сојузна држава, остана без право да го контролира загадувањето. Што стои за овој потек на администрацијата на Трамп? Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Председателот на САД Доналд Трамп ја брани неговата одлука да ги повлече американските сили од Сирија по критиките дека овој потек ќе им наштети на сирийските демократски сили предводени од курдите, како и на борбата против исламската држава. Време е да излеземе од овие бесмислени војни кои немаат крај и да ги вратиме нашите војници дома. Ке се бориме каде ние имаме корист и само за да победиме, напиша Трамп на Твитер додавајки. Турција, Европа, Сирија, Иран, Ирак, Русија и курдите сега ќе треба да размислат што ќе прават со борците на исламската држава во нивните соседства. Ние сме 7000 милји подалеку и ќе се бориме против исламската држава ако ни се приближи нам. Администрацијата на Трамп најави дека Турција наскоро ќе продолжи со плановите да изврши напад во северниот дел на Сирија. Трамп рече дека било премногу скапо да се продолжи со поддршка на силите предводени од курдите. Властите на Ирак се заложија дека ќе побараат одговорност од сите припадници на безбедносните сили кои делувале погрешно во справување со антивладините протести. Армијата исто така ги повлекува војниците од североисточниот дел на Багдад како дел од мерките за деескалација на ситуацијата. Од почетокот на протестите пред една недела беа убиени повеќе од 100 лица, а над 6000 други беа повредени. Двајца американци и еден британски научник добија Нобелова награда за медицина за нивните откритија за тоа како клетките ги чувствуваат и се прилагодуваат на промените на нивото на кислород. Нивните сознанија треба да помогнат во новите начини за борба против анемијата, ракот и други болести. Ке следи тешка дебата, но Виена е оптимист дека Северна Македонија заедно со Албанија треба да добие зелено светло за почеток на преговори со ЕУ. Рече денес во Скопје австрискиот министер за надворешни работи. Владимир Мирчевски известува. Членките на Унијата се уште немаат усогласен став за старт на преговори за членство со Македонија и Албанија. Според шефот на австриската дипломатија ќе следи тешка внатрешна дебата. Александр Шаленберг уверува дека Виена е за и оптимист дека ќе има позитивна одлука. My comparison is a little bit like the Tour de France. Мојата споредба е како она со Тур де Франс. Зборуваме за тоа кој ќе биде на стартот. Патот е долг со многу етапи и потешкотии. Македонија и Албанија треба да добијат зелено светло и да почнат преговори за членство. Шаленберг не сака да предвидува дали има опција за разделување на двете земји. Според шефот на македонската дипломатија, една држава со датум е подобро од ниту една. Најдобрата опција за нас е двете да одиме напред. Меѓутоа, не смееме да дозволиме една да биде жртва на другата. Значи, два е подобро од една. Меѓутоа, една е подобро од нула, што е, се разбира, неуспех и за самата, и може да ја сруши и самата политика на проширување на Европската Унија. Представниците на Унијата во земјава веруваат дека државите членки сепак ќе постигнат консензус. Of course, this is in the hands of member states, so... Оваа работа е во рацете на земите членки, не би сакал да предвидувам, но позицијата на Европската комисија е многу јасна и тоа не е наведено само во извештајот што предлага старт на преговори, туку и во сите структури на ЕУ дека земјата треба да почне преговори за членство. Ова внесува оптимизам во пресретнидната недела. Во очекување на одлуката на европските министри во Скопје се дебатираше и за значењето на преспанскиот договор како клучен за деблокирањето на ЕУ процесите и што треба да следи во иднина. Според мене клучно е дека договорот од Преспа мора целосно и искрено да се имплементира во двете земји. Одговорноста е на политичките елити и на лицата од јавниот живот дека мора новото име да се користи во секоја прилика. Договорот од Преспа според членките на Унијата е пример за решавање на проблемите во регионот и еден од клучните аргументи зошто Македонија на состанокот во Луксембург треба да добие датум за старт на преговори. За гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. А каква промена може да донесат латиноамериканците во Пенсилванија на изборите следната година? Стив Херман со анализа.
Од врвот на Ридот кај Стариот храм, градот Ридинг изгледа како да спие. Железницата и просперитетот како одамна да заминале. Сепак, долу во градот има нова енергија што може да ја смени политичката клима. Ова е првата парада и уличен фестивал на порториканците во Ридинг. Тоа го покажува вдешното растечко влијание на латиноамериканците. Но кога станува збор за политиката, треба уште да се работи. Единствената латиноамериканка во Сенатскиот совет е Джохани Сепеда Фрейтис, собственичка на кафетерија. Луѓето се чувствуваат обесправени. Од секогаш верувале дека нивниот глас нема значење. Подпредседателот на училишниот одбор Еди Моран се надева дека ќе стане првиот градоначалник со латиноамериканско потекло во Ридинг. Смета дека тамошната политичка енергија ќе има пошироко влијание. Мислам дека следната година ќе биде значена. Латиноамериканската заедница ќе го смени текот на изборите. Бројот на лица со латиноамериканско потекло што во 2020 ќе може да гласаат е веќе голем. Меѓу нив и студентката Татјана Лебут. Младите се повеќе се вклучуваат во заедницата и тоа ги поттикнува да гласаат и да ги подобрат работите во земјата. Првиот порториканец што беше избран во градскиот совет 2002 предприемачот Анхел Фигуероа ја организираше оваа парада. Смета дека Ридинг и областа Бергски имат историска улога во претседателските избори. Изборите во 2020 ќе бидат клучни покрај риториката на омраза. Време е како заедница да им упатиме порака на двете политички партии. Додека некои од латиноамериканците го обвинуваат претседателот Трамп за риторика на поделеност, околу 30% од нив гласа за него 2016. Го поддржувам затоа што тој повеќе се фокусираше на латино заедницата. Гласавме за Трамп, тој работи добро. Не знам дали ќе доби уште 4 години, но ќе бидеме среќни ако успе. Трамп победи во Пенсилванија за помалку од 1%. Демократите се убедени дека латиноамериканските гласачи ќе бидат на нивна страна, дека ќе ја добијат Пенсилванија и дека нема да му овозможат втор мандат на Трамп. Економијата пред екологијата во сојузната држава Калифорнија. Администрацијата на Трамп најави нови мерки за загадувањето од возилата. Златица Хоук има повеќе. Некои делови од источен Тексас наликуваа на езера откако поројните дождови ги поплавија патиштата, а многу возила останаа заробени на патот. Националната метеоролошка служба издаде предупредување за вонредна состојба. Грција деновиве соопшти на брегот на езерото Коронеа во близина на Солун брановите исфрлиле илјадници мртви риби. Шумските пожари во Индонезија го завија регионот во густ токсичен чад, што поттикна повици за регионална сработка. Научниците сето ова го поврзуваат со човековата активност и предупредуваат дека останува малку време да се промени деструктивниот тренд. Младите се загрижени за планетата. Не е важно колку сме талентирани, колку вложуваме и колку соништа имаме. Реалноста е дека мојата генерација е посветена на планетата што пропаѓа. Но додека некои земји работат на спречување на токсичните емисии, администрацијата на Трамп ги ублажи еколошките прописи во корист на автомобилската индустријата за јаглен. Председателот кажа дека не верува во климатски промени. Секретарката за транспорт Елейн Чао ги соопшти новите национални стандарди за економија на потрошувачката на гориво со кои на Калифорнија ќе се одземе овластувањето да поставува свој стандарди за емисиите на возила. Ниту една држава нема овластување да се откаже од правилата на нацијата и да наметнува своји политики на другите. Така им нанесува штета на потрошувачите и на американската економија. За гувернерот на Калифорнија, ова е агресивен потек за да се обезбеди доминација над една држава. Тој рече дека ќе се бори против ова, инаку Калифорнија е најзагадената американска држава во САД. Благодарам што не гледавте. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Поздрав до утре.